Вчерашното невреме во Штип го предизвика ураган кој се движел со брзина од 134 километри на час, проследен со обилни врнежи од 18 литри на метар квадратен. Денес не очекуваат постабилни временски услови и наместа ветрови со брзина до 60 километри на час. Во текот на утрешниот ден ќе имаме стабилна временска состојба, ќе имаме повеќе сонце, локална појава на облачност во текот на денот и нешто повисоки дневни температури. Утринските температури ќе бидат пониски. Еве, за источниот регион утре наутро утринската температура во интервалот од 8 до 16 степени, додека дневната од 27 до 33. Веќе во петок нашето подрачје ќе биде повторно под влијание на влажен бран, со тоа што времето во поголемиот дел од денот ќе се задржи облачно, врнежливо, со повремени врнежи од дожд. Кон крајот на седмицата од УХМР ги најавуваат следните временски услови. Деновите од викендот ќе имаме стабилна временска состојба, со тоа што ќе имаме ниски утрински температури под просекот за овој период од годината. Се очекува во Малешевскиот регион утринската температура во сабота и во недела да се спушти и до шестиот степен, додека во Штип околу 12-тиот, 13-тиот степен.